Добровечер, наши драги гледачи и пријатели. Вечерава се наоѓаме во вилата на иста адреса во едно сосема поинакво издание. Нова година се ближи, па јас и моите цимери се собравме за да ја накитиме нашата елка, го запаливме нашиот камин и вечера ќе помуабетиме малку за нашите случувања и некои убави новогодишни денови кои што сме ги поминале во текот на нашиот живот. Јас сега, еве, не знам кој би сакал да започне прв, да ми каже некоја убава случка која што би се случила за ново, еве, Марија. Ја. Сакаш, Марија, ти да кажеш? Па не, ќе започнам прв, ете, да го скршам мразот. Ова е период во година која најмногу го сакам, нели? Секогаш уживам во оваа атмосфера и многу ми е драго што по 60 дена имаме можност да седиме вака на ламби, со запален камин, со убава висока елка и едвај чекам да ја накитиме. Иако никогаш не сум верувал во Дедо Мраз, кога ќе видам човек, нели, маскиран во Дедо Мраз, се радувам као мало дете. И секогаш ми е драго кога доаѓаат овие мигови, тогаш сум некако најфамилијарно настроен, си ги негувам оние фамилијарни односи, се гледам со сите мои пријатели, со сите мои роднини и блиски луѓе. Многу често знам да уживам во тие топли моменти, доаѓа, нели, и самата зима и оној првиот, се радувам ко дете на првиот снег и Ние, за жал, немаме вечерва снег, вечерва немаме снег, но се надевам дека ќе видиме снег. Дали затворен или можеби таму јануари, откако ќе завршиме. Така да, многу се радувам на овој момент и многу се радувам што ни продукцијата што ни дозволи, ете, да го уживаме овој момент како што тоа би го работеле дома. И драго ми е што останавме ние шест луѓе кои сите ми се неизмерно драги и ќе можам комплетно да уживам во овој амбиент. Кажи ми, Марија, дали имаш некоја убава случка по која што некоја нова година ти останала во сеќавање? Па, знаеш, ја како мал секогаш Новата година сум ја славел со моите родители, но откако почнав со другарите, секоја Нова година ми е убава, но не би сакал. Терминот ми е таков да можам да кажам како сум си поминал, но не би да се дам на тацна пред телевизија, така да, во принцип, секоја Нова година ми е драга и секоја ми останала во сеќавање, затоа што имало нешто посебно во таа вечер. Најчесто за дома се враќам, нели, на 1-ви, некогаш и на 2-ри јануари. Секогаш во малку поинакво издание од што сум секој ден. Така да, случки постојат многу и нека кажат сите свој, нели, впечатоци, импресии од оваа убава атмосфера што ја доживеавме пред малку, кога ја наместивме, нели, елката и така натаму, па подоцна ќе дискутираме и за моменти кои, ете, ни ги обележиле овие празници. Јас морам да кажам дека овде ни е навистина многу убаво, атмосферата е преубава, меѓутоа секако ни фалат нашите домови, ни фали мама, тато. Секако, да. Оној момент кога дома заедно со нашите најблиски сме ја китале елката. Марија, дали имаш некоја интересна случка за Нова година? Па, мене обично сите нови години ми биле интересни случки и незаборавни. Меѓутоа, сега ќе споделам пред новогодишни случки, односно најубавите моменти дома кога седиме со моите, го чекаме татко ми да се врати од работа и сите заедно ја китиме елката. Дедо ми, како и по обичај, што му е хоби и работа и занимација, прави снегулки, елки и такви ствари од стиропол за по прозорци, за како украси во домот. Баба ми прави нормално колачиња, слатки, благи, мазници. Затоа се радуваш. Да, и тоа најмногу ме радува, морам да признам. И кога ќе дојде татко ми од работа, сите заедно се бериме околу елката и мачињата и кучето, сите буквално. Е, тоа е Каминот е запален, што каминот мене ми е нешто омилено, значи по цел ден сум до него, затоа и сега моментално сум до него. И сите заедно ја китиме нашата шарена елка. Морам да кажам дека нашата елка не е во две бои, туку сите можни бои, дури и шарени лампиони, не еднобојни. И тоа можам да го споделам како незаборавена случка. Оваа година исто така има желба за Нова година, што би посакала? Па ќе напишам во Да, имаме листови. Пишуваме нашите желби. Да, веќе ќе имаме листови каде што секој ќе се запише својата желба. И кога сме веќе кај тоа, кажете ми дали верувате во исполнување на желбите во 12 часот за Нова година? Да. Дали ви се оствариле желбите што ги измислувате? Многу желби. Алмир? Јас? Да. Да споделам искуство или да споделам прво мислење, мислите? Па, што е поубаво? Па сеедно, е, почни прво, можеш да ни кажеш некое интересно искуство кое што ти се случило за Нова година. Па е вака. Периодот Нова година као помал ми беше многу позначаен отколку сега, затоа што како помал ги доживував многу пострасствено сите овие работи, поради тоа што добивав поклони, поклонче. Сега како возрасен никој не ми дава поклон. Јас морам да кажам дека сѐ уште добивам поклон. Па да, ти 18 години. Ја од кого како? Дури живеам со моите, ќе добивам, сигурно. Па добро, поклон може да добиеш од онака ти на татко ти, татко ти на тебе, меѓу себе си купувате поклони, тоа да, меѓутоа Дедо Мраз веќе кај мене го нема. Е, тоа е проблемот, зашто јас као мал, памтам, кога ќе станев од сабајле и онака елката ќе ја накитевме навечер, знам, ќе се соберевме, сите онака ќе си пеевме, ќе ја китевме елката, ќе пуштавме некои убави песни, мајка ми ќе ни направеше нешто благо, какао ќе ни свареше. Алмир, кажи ми, дали веруваш дека Дедо Мраз постои, вистинскиот Дедо Мраз? Вистинскиот Дедо Мраз, ја верувам дека постоел некој хуман човек кој што правел такви работи. Меѓутоа, секако со тек на времето тоа сето се преработило и така имаме една денешна слика за Дедо Мраз. А сигурно постоел некој таков човек што бил хуман и го правел тоа. Е, сега, морам да кажам дека како мал, од сабајле кога ќе станев, откако ќе ја накитевме елката, мајка ми и татко ми ќе ми каже: „Иди види надвор што ти остави Дедо Мраз.“ И ја и сестра ми ќе трчавме надвор и пред врата си ги наоѓавме поклоните и радосни, Дедо Мраз ни ги донел. Да. Такви. Или некогаш поделка и такви, сабајле стануваме, знаеме дека има поклон. И поради тоа трчавме таму. Нема везе. После тоа, секоја Нова година ја славевме баш онака, ќе се соберевме роднини многу и имаше многу интересни моменти, ќе купевме торта, ќе купевме голема риба и така натаму. И сите тие поубави работи, ќе правевме лотарија и на кого ќе му се падне торта, тортата ја добива, иако после ја дели со секој, нели, се сече тортата, некој ќе ја добие рибата, некој добива не знам што, ама меѓутоа, значи, стварно, можда 50 луѓе така на собрани сите. Јас морам да кажам, тука те прекинам и да кажам дека кај нас дома, ете, постои она дека Дедо Мраз е всушност не Дедо Мраз сега во буквална смисла, меѓутоа секогаш Дедо Мраз се поврзува со празникот Свети Никола. Опа, некој ни доаѓа. Еве го Дедо Мраз. Како сте, драги мои дечиња? Дедо Мраз. И поклони дури ни носи Дедо Мраз. Дедо Мраз, бе. Ве гледав цели 60 дена на телевизија. Да. Сте биле многу добри, за претходно не знам дали сте биле добри. Али до сега сте биле овие 60 добри. Дедо Мраз носи поклони. Имам за секој поклон. Ајде. Ајде, Дедо Мраз. Дедо Мраз. Че да видиме што има. Камиче. Гледав таму кога викаше дека сакаш да бидеш на врвот на елката. Така е. Ајде, Марија секогаш сака да биде звездата и врвот на елката. Че да видам тука што има. Опа. Опа, едно испадна. Кога сме веќе кај поклоните, морам да кажам нешто. Мало човече, а голем поклон. Дека секогаш за Нова година ние дома си правиме рачни изработки поклони и јас оваа Нова година нема да можам. Големо човече, мал поклон. Не знам дали ќе можам. Е, и ако сум во можност ќе ги испратам. Ова за тебе. Дека злато вредиш. Колку е убаво. Ова за Амариче. Ова? Ајде за Амари. Тако. Како го кажа тоа сиромашки, ајде, ајде за Мари. Ова е за Мариче. Ја уште сакам, Дедо Мраз. Звонците. Ова е за Алмир, ете. Јас сега би сакала еден по еден да почнеме полека да ја... Ајде уште еден, еве ти. А уште едно има? Еве ти уште две. Ајде, Дедо Мраз. Ќе најдеме, ќе најдеме. Ќе направиме. Дедо Мраз може да се одмори. Тоа фабрична грешка ми е. Џужињата не ми седеле добро. Сега ќе најдеме. Да, и ова има. Повелете. Па, Дедо Мраз сега може да се одмори, а ние ќе се тргнеме кај нашата елка да почнеме да ја китиме. Опа. Имаме сијалички, еве сијаличките се кај Марио. Нема нигдека такви? Ајде, сега ја ќе средам. А? Има, има, има. Чекај, мислам дека се тие. Кој? Е, тие, ајде. А овде нема. Има, сигурно има. Марио прво да ги стави сијаличките, Валери. Да, да. И ова Валери, најмал човек тука, највеќе има. Прво ќе ги ставиме сијаличките. Ама ова е најнемирна, дедобраз. Нема грешка. Мирна е, мирна е. Јас сум најмирна. Од кај бе знаеш Па дали не е баш најмирна, али мирна. Дедобраз, може ли да ми ги дадеш тие? Остави ми ги тука повеќе, ќе ги направам ја. Дур се одмора. Правете си муабет у меѓувреме. Ја дур си ги китам сијаличкиве. Валери? Само Валери не ни кажа. Ајде, Валери, кажи ми ти некоја убава случка за Нова година. Па, не можам да издвоам дека имам некоја посебна случка, пошто секоја Нова година ми била различна и убава. Секогаш тука биле моите блиски, роднини, пријатели, така да секоја Нова година ми била прекрасна и убава. А кажи ми, Валери, дали ти веруваш дека постои вистинскиот Дедо Мраз некаде во светот? Да. Како не сака да верува, сакам и ја да верувам. Не. Како му е? Што ти донесов, кажи, лани? Ништо. А, не беше добра. Лани не бев добра и не ми донесе. Што ги имаш у школа, што? Ја тука ќе ги оставим балончињата, после ќе надуваме многу балончиња. Може уште сега кој сака да почне. Да? Да. Но у меѓувреме правете си. А кај ги оставив јас тие за... Да. Дедо Мраз, дали ќе ни помогнеш да ги надуваме балончињата? Секако, само да го довршам овој лампион. И одма ќе ви помогнам. Има еден лампион. Да, да. Кажи ти што ми. Ајде, бе, ти, Дедо Мраз. Ја, многу далеку патувам, патувам. Од Лапонија. Оваа Нова година каде? Дедо Мраз, дали сакате да се напиете нешто? Па, може. Што сакате? Што имате? Оваа Нова година каде ќе ја Дедо Мраз. Е, Да, е, би сакала. Марија, каде сакаш да ја дочекаш оваа Нова година? Лапонија. Оваа Нова година сакам да ја дочекам дома. А кај е таа Лапонија? Алмира. Јас би сакала дома, меѓутоа да видат сите мои пријатели со мене секако, Јас ќе бидам пред се, сама, роднини. сакам само моите дома, моето семејство. Или може и Како ај некогаш. погоди каде. Претпоставувам дека ќе погодиш. На иста адреса? Да. И? А, да. Валери сака Нова година да си ја дочека на кров со нејзините пријатели, со многу снег, со гитара во рака, Точно со така. многу пиење, така. Алмир, каде ти Со сакаш да многу дочекаш пиење. оваа Нова година? Јас сакам да прославам мојата Нова година со моите најблиски, со моето потесно семејство. Марио га ника не пита. Марио, каде ти, душо, сакаш да ја дочекаш Нова година? Јас искрено, душо моја мала, би сакал Новата година да ја дочекам На Хаваи. дома. Алмир, дали знаеме некоја новогодишна песна сите заедно на гитара да запееме? Марио сакаше да Да, да, дома у новогодишна атмосфера, културно се, со моите најблиски пријатели. Обландите на баба ти. И така, со обландите на баба ми. Поздрав до баба му на Марио. Да. Поздрав и од мене. Како се вика, Марио, баба ти? Ратка. Баба Ратка да ни Баба пушти Ратка, наполитанки. многу ве сакаме и вашите обланди се прекрасни и би сакале да ни пратите. А јас Така сега е. сакам да го замолам Алмир да ја земе гитарата, заедно да испееме некоја новогодишна песна. Која знаете од А чекај, ти нас не ни кажа, драга наша Александра, каде Ќе ви кажам, драги, ќе ви да ја кажам. дочекаш Мораме прво да запееме Новата заедно со година. китењето на елката, Оди убава песна. Пушти ја за миг. Да, за миг. Сакате да ја пееме за миг? Да. Ама, Ајде. Ајде. А? Ќе ја пуштам. Кратки се, душо. Ама вака ќе свети цела однутра, ли? Сега дека е ден. Однутра. Затоа. Сега може да почнеме со прво со крупните топки треба да почнеме. Да, крупните идат најдоле. Ја ќе дувам балони во меѓувреме. Светла во бои, приказни брои, а ти каде си, каде? Без тебе. Можеме да пуштам, така ќе ја пееме вака од. Зашто таму не пушташ? Зашто уклучено? Лила, зашто нема дврчки овие? Па земи тука. Еве. Еве ја. Дај го ова тука, колега, наместам ја неколку врвци. Дај. Што? Тоа. Ова? Да, да, наместам ја врвки. Од кај ги најде врвци? Би посакал да бидеш ти до мене. А има некој со врвци веќе? Ова како е со врвци? Би посакал да Кај ги најдовте врвци? Не, нека имаме стабилно елката, мислам дека ќе ни падне секој момент. Ја го фати првиот лот. Ајде, дечиња, заедно. Па само да не падне со две раце. Марија, со две раце, за гранката ја држиш и таму. Каде си, како ми е без тебе? Светла во бои, секунди броиш, посакувам ти да си до мене. Еј, Марија, еве, ваму има две со врвци. Како некогаш пак за миг би посакал да дојде тоа со тебе. Светла во бои, приказни стори. А ти каде си, како ми е без тебе? Светла во бои, приказни стори. Врвот се става на крај. Пробам само дали може. А мора тука да има врвот. На оваа елка душа нема да има врвот. Ништо. Па нема. Крив на место. Нека да стои. Се тоа на пола се предвидува. Не, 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 така, не. Приказни стори. Сака да чекај. На пола беше. Чекај малце. Така. А, ти каде си, Стефан, бе! Добра сум. Чекај, ајде. Чекај, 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 чекај. Немаше готови, ништо. Значи, не ќе, Стефан, проба. И овие се готови. Да, да, тоа се. Океј, кај е врвот? А, нема тука врв. Па Марио го зема. Еве го. Тука не може да стои. Ама имаше врв. Стефан, сваќаш дека гранките се вакви лесни и не се држат. Мора да има врв како. Едни беа тука, ги потрошив. Марија, малите се погоре, за доле се големи. Знам ја ќе ги наредиш. Едно само, ама пошто горе имаше многу такви, остави го таму. Ама не, треба големите да Што да правиме врвци? Донеси ми ги од некаде. Прво да ти кажам дека не ќе да стои, гле, гле, гле. А да си направиме ние. Е, така, накриво. Значи, нема. Е. Кои црни врвци? Остави го, чекај малце. А, дај, иди на крајот, ај. Ај, нека падне цела елка и ќе се сликам. Затоа што наумно дека може. Па може. Не може, зашто гранките не држат. Тоа ме нервира. Донеси ги. А, ова е предновогодишно. Ајде ми ги ножиците таму. Еве ги на тоа. Марем, ако китиш, кити па и ти. Кој? Па ти. Па а шо не ти Остави го девојчето како што треба си. За шо врвци? Бе, значи треба А, тоа да понеде, сега ќе земеме гранки. Па виси бе, па треба низ гранки. Еве вака. Ама не може се да е. Валери не знае кај ги ставила. Еве, ја знам кај ги стави, само не Држете со една рака, ставате, ќе падне. Марио, ај гледај си работа. Ти поголем, во средина, најмали најгоре. А, оваа се кити кај сигурно, тоа призате зборам. Значи, овде треба ситни да ги редите. Е, има ситни таму. Да, овие редете ги на средина, ако, редете ги на средина. Ама немаме конец. Ќе дојдат како год нека дојдат, каков конец. Жена, мора да има врвци. Договори, приказни, брои, а ти каде си, празно ми е се. Отворете малце врата. Отворено. Не, доле, доле. Не е мало, има ситни топчики мали. Те исто големина со овие. Средина треба. Марио, многу зборуваш. Не зборувам ја. Зборуваш. Да, стварно многу зборуваш. Реди и уживај. Ова е Не се правам, нека ми кажат така, знаеш? И нас ни кажувале. И ти кажувале таму и големата топка да те кажат горе. Не сега. Дома ми кажа некој. Јас оти зборувам дека има уште посетни од тие, ги гледаш ли оние намо најмали? Па за тие посетни ти викам. Океј. Па не. Кажете нешто, луѓе? Ево вака. Некоја друга новогодишна случка? Ево, Си го, Не сум Стефан Дедо Мраз, сум како така. Нашиот Ти не кажа. Нашиот Дедо Мраз има име. Фејк. Фејк. Кажи. Ајде, џуџиња. Алмир, ај земи ја гитарата, ќе ни свириш, ќе запееме нешто. Ајде, ќе пеам јас. Ајде. Ама малце. Ќе имаш поддршка од нас. Па не ја знаете песна. Која? Ајде ли која македонска од оние Елко, Елко, нешто такво ќе Е, па, ајде, Елко, Елко без музика ќе ја пее. Ајде. Порасни уште две-три. Чекај. Ајде, три, четири. Елко, Елко, Еј, да, порасни уште бави соко, елката ми стои, и ја красат играчки во илјада бои. Елко, Елко, порасни уште две-три педи, за да може Дедо Мраз дарови да реди. Елко, Елко, порасни уште две-три педи, за да може Дедо Мраз дарови да реди. Елко, Елко. Хо, хо, хо. Мирно ми се смее. Така беше? И ми вели. И весело, секој нека Ма кај се од големите? Елко, Елко. Порасни уште две-три педи, за да може Дедо Мраз дарови да реди. Елко, Елко. Порасни уште две-три педи, за да може Дедо Мраз дарови да реди. Друга? На ти ги овие, Марија. Ова е големо. Да ги правам едно по едно. Од Тоше некоја? Ајде, ми засвири од Тоше, ќе пееме. Од Тоше? Да, Излажи ме ми е таква некако весела. Излажи ме? Да. Падна еден лампион доле. Ќе окренеме. Со тебе. Значи, Излажи ме ќе ја пееме, луѓе? Ајде. Ајде. Хајде. Михола го пори Дедо Мраз со пеење, ама ништо не му даде да ти кажа. Марија? Сега да го помали. Дедо Мраз не му кажа што. Следе овој асфалт жежок, беше моја дива јагода. Зборот во ум, збор е тежок, кога некој силно засака. Се преправам, а знам зошто од мене зависи. Ноќта пијам црно вино и од твоите очи поцрно. Не би сакал да те сонам, а те сонам уште почесто. Зашто не се Од усни тешко ќе ме избрка. Излажи ме уште еднаш, кажи дека не ми требаш, да не бидам твое минато. О, заведи ме уште еднаш, кога веќе срце немаш и камено ми е потопот од него. Стојам сам на асфалт жежок, нема веќе лирија јагоди. Зборот болка, збор е тежок, потежок од сите навики. Се познавам по тој парфем, што толку често јас го мирисав. Излажи ме уште еднаш, кажи дека не ми требаш, да не бидам твое минато. Заведи ме уште еднаш, кога веќе срце немаш и камено ми е потопот. Дај барем излажи ме уште еднаш, кажи дека не ми требаш, не бидам твое минато. Дај барем заведи ме уште еднаш, кога веќе срце немаш и камено ми е потопот. Ајде следно. Ју! А кај се врвците? Еве ги. Дај ги врвците. Овие врвци се од овие. Значи, само од овие, што стоја таму, така. Сега што ќе ставаме, црвени или тие златни? Има црни конец. Па, дај за тие, за жутите да ставаме, ја. Дај ми неколку кончиња. Ајде да пееме уште некоја песна, Алмир. Чекај сега, пауза. Дај ми го тој големиот, да. Дај ми го големиот лампион. Јас молам режија да ми пушти некои новогодишни песни да ни пушта да се слушаме. Дај ми го големиот лампион. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Некои повесели. Дедо Мраз. Ој. Ај сега, малце како Стефан представи се, кажи ми, ти, Стефан, некоја убава искуства новогодишна. Да. Мене секоја, скоро секоја Нова година ми е убаво. Добро, да, во принцип на сите ни се убави сите нови години, али еве една што најмногу, најмногу ти оставила онака. Па не знам која би ја издвоил. Најубава што ти била. Не знам, стварно не ми, сите ми се подеднакво убави, не. У последните 3-4 години пеам за Нова година. И можам да кажам, пред 2 години таа Нова година пеев, ама си помнав толку преубаво. Беше и баш и моето друштво, и јас си пеев и имаше и премногу луѓе и многу добра забава беше, така да ете таа можам да ја издвојам како една од најубавите, а претходно сум, мислам, кога сум бил, нели, помал со моите, со тетка ми, тедин ми, со братовчедите стандард. Дур не пораснав. Еве јас ќе кажам поздрав до мојот клас. Пред минатата Нова година правевме во вилата кај еден другар, Филип, сите заедно Нова година и си поминавме топ. Не Што беше, Маро, тоа толку топ? Па, тоа толку топ беше. Сите бевме собрани, значи, цел ден онака се припремавме за вечерта, сите заедно. Ниеден не беше онака да чека на другите, туку сите имавме по некаква обврска, по некаква, не знам, задача, кој да купи месо, кој пиење и така. Големите ставај ги доле. Или, да. Silent night. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Како беше тоа? Како беше тоа? Riding on the snow. Dashing through the snow, in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Da na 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 na, da na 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 na. What fun it is to ride and sing. Sing this song tonight. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, та, та. После? Ондак. Да, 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 да. Да, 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 да. Да, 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 да. Мене ми исто многу убава онаа Silent Night. Silent Night. Зашто ба? Holy night. Night, night, night. Та, на, на, на. На, на, на. Тубав пак ќе никне. Сакате, но, сакате да ја свирам Silent Night на македонски? Ајде. Не стои тоа, после ќе видиме. После, после, остави. Ќе го ставиме после, на крај. Сите спијат, е Ми памети звучникот, но. Мајка Марија луле син. Така беше? Не. Така беше. Каменот гори. Да. Има ти една врвца уште. Сега да бев дома, баба ми сигурно ќе ми плетеше калчиња. Ај, ле, ле, мар. Мама се искористи сите да ги спомне. Да, да, да. Тивка ноќ, света ноќ, Сите спијат, е Само мудреци по патот. Нападнат лампион по делото. Ѕвезда на небо тие следат. Исус Христос се роди. Така иде правилно. Сега за Нова година треба. Е, па, оваа Тивка ноќ, таква е песната, за тоа е. Тивка ноќ, ама не за Христос се роди, бре. Нова година не се родил Христос. Па не се родил. Знам дека не се родил. Смени ја песната тогаш. Е, па не е, тоа е концептот на песната. Е, па заеби ја песната. Е, па ништо, не ја певам. Смени го текстот, бе. А, да, во момент, ја, Јас ќе го сменам, ајде. Да, љупо. Тивка ноќ, блажена Јас ќе го сменам, Мариче, викам. Сите спијат, е полноќ. Александра пред елката стои. Марио? Сите ние си пееме на Многу не се може. Новогодишни песни. Или на души. Новогодишни. Да не може вака. Пробај. Се спушти. Не, не, пробај, пробај, не, не, се спушти. Кај го извадила? Дури и мелодијата му ја смени. Христе. Зашто не го симнеш? Дај да думам балони. Сега за Нова година ние песни си пееме, елката ја китиме, балоните ги пукаме. Да ги пука сите балони.